Со завршна презентација на постигнатите резултати финишираа активностите од проектот „Сите заедно на училиште“, што беше наменет за децата од ромската популација во Кочани. На средбата со претставниците од училиштата, родители и активисти кои беа вклучени во спроведувањето на задачите, беше речено дека во изминатите 7 месеци се постигнати задоволувачки резултати, посебно во запишувањето во училиште на децата кои воопшто не посетувале настава. Носител на проектот беше Здружението на Роми „Авена“ од Кочани, во соработка со други невладини организации и педагошко-психолошките служби од основните училишта „Раде Кратовче“ и „Малина Попиванова“. Целта на проектот беше да ги опфатиме сите училишта и да ги запишеме. Во „Раде Кратовче“ успеавме да запишеме 19 деца Роми, исто така во „Малина Попиванова“ шест Ромчиња запишавме. Исто во проектот имаме предвидено училишен прибор, што ќе го поделиме во текот на наредната недела. На завршната презентација на проектот беше речено дека во текот на изминатите 7 месеци биле организирани средби со претставниците од училиштата, остварени се и посети на ромски семејства, при што е реализирана едукација на родителите за неопходноста од образование на нивните деца. Освен тоа, изработен е и водич со конкретни мерки, препораки и заклучоци. Во рамки на проектот изработена е и детална и сеопфатна анализа за состојбата со изостанувањето на децата Роми од училиште, а околу 20 одсто од учениците Роми кои задоцниле со упис во прво одделение се вклучени во наставниот процес. Проектот „Сите заедно на училиште“ беше финансиран од Европската Унија како подгрант од програмата „Градење посилно граѓанско општество за поттикнување на напорите за унапредување на образовната инклузија на Ромите“.